Ескалира ситуацијата во Косово. Еден Србин е тешко ранет за време на акција на косовската полиција во Звечан. Застрелан е во грб, јавуваат косовските и српските медиуми. Повреда нанета ватреnim oružjem. Polomljena je, znači, lopatica, desna ili leva, sad slagaću vas, nisam siguran desna ili leva, i slomljeno je jedno rebro i, znači, pacijent je trenutno u teškom stanju u jedinici intenzivne nege. Српските медиуми известуваат дека се повредени уште десетина Срби во инцидентите, откако утрово косовската полиција започнала да спроведува акција за спречување на криумчарење стока, дошло до конфликт меѓу граѓани и специјалните полициски единици. Полицијата која дошла од Јужна Митровица влегла во градската аптека и барала документи. Потоа група граѓани се собрале за да го изразат незадоволството од полициската акција, а ситуацијата ескалирала кога полициските службеници возвратиле со солзавец и шок бомби. Во инцидентите и повеќе автомобили биле оштетени, а еден бил запален. Директорот на Канцеларијата за Косово и Метохија Петар Петковиќ ги повика КФОР и меѓународната заедница итно да ги заштитат косовските Срби. Kada vidite da je cela Kosovska Mitrovica i Zvečan da su zasuti rafalima od strane ROSU, jasno vam je da je reč o nameri psihopate Aljbina Kurtija da proizvede sukobe mnogo širih razmera. Се огласи косовскиот премиер Албин Курти. Акцијата беше во насока на спречување на нелегални активности, заврши. Ги повикувам граѓаните во северната општина Митровица да не бидат жртви на некои медиуми од Србија, кои го штитат криминалот, корупцијата и шверцот и сакаат да го политизираат и етнизираат. На итен состанок со Србите во Косово се упати претседателот на Србија Александар Вучиќ.